Ви благодарам, колега Џамбазки. Се отвараме дискусија по темата. Прва за збор јас се пријавувам. Жаклина Лазаревска, Жаклина Пешевска. Ќе одиме по тој редослед. Не знам дали сега или некогаш ќе имате прилика да се слушнете како вие звучите. Каков провокатор сте, како се однесувате кон вашата колешка. Вие сте таа мантра која предизвикува омраза. И ние говорот на омраза на социјалните мрежи не можеме да го запреме. Затоа што е предизвикан од вашето однесување. За пријателство се потребни две страни. Ако кон некого покажете прст, мора да знаете оти три прста покажувате кон себе. Јас во Бугарија работев 10 години и имам многу пријатели. Многу пријатели кои, за разлика од вас, разбираат како јас се чувствувам. Дека сум Македонка, дека зборам македонски јазик, така ме почитуваат, така соработувавме, така имавме заеднички фирми. И така работиме и ден денес. Но луѓето како вас, типовите како вас, не можат да бидат мостови меѓу двете нации. Не можат да бидат мостови. Вие ги рушите мостовите. Вие ги рушите мостовите. И затоа, јас се надевам, ви посакувам се најдобро во животот, но се надевам дека вашиот глас нема силно да се слуша ни во овој парламент, дека ќе дојдат луѓе кои ќе знаат како се градат односи. И тие луѓе, со нив заедно ќе продолжиме понатаму да градиме пријателство. Со луѓе како вас, никогаш. Тоа сте вие и си го покажавте уште еднаш вашето лице. Следна за збор е